Македонија да биде раскрсница на 3 столба – енергетски, железнички и автопатски. Владата со планови и најави за градежна офанзива во делот на патната инфраструктура. Премиерот Христијан Мицкоски вели дека иако затекнале летаргија и недисциплина во спроведувањето на инфраструктурните инвестиции од страна на претходната власт, новата работела секојдневно на исполнување на, како што рече, амбициозната агенда. До крајот на годината патниот правец кој што е дел од коридорот 8, експресниот пат кој што ги поврзува местата Чатал, Длабочица и Крива Паланка, тоест Страцин Крива Паланка за оние кои што почесто патуваат кон тој дел на државата, ќе биде готов и веднаш почнуваме проектирање за делницата Куманово-Чатал, односно Куманово-Страцин. Делот од коридорот 8 кој што ги поврзува Кичево со Охрид, после 7 годишна летаргија и стагнирање, не само што е откочен, туку веќе и некои 12 километри во потегот на местото Песочан се асфалтирани од едната страна на коловозот. Добар тек на експроприацијата и отворен фронт на повеќе делови од коридорот 8. Мицкоски уверува дека владата е посветена на теренските активности. Работеле, а не политизирале. За железницата кон Бугарија до крајот на оваа година треба да биде завршен потегот Куманово-Белјаковце, што ќе го отвори патот за реализација на вториот дел, оној до Крива Паланка. Откако новата влада во Скопје побара корекција на проектот кој претходно завршуваше во тунел без крај, Софија ретерираше и се согласи на промена. Првата секција од пругата што е дел од коридорот 8 Куманово Белјаковце да биде завршена до нова година. Белјаковце, Крива Паланка за жал има доцнење и не знам, тука треба малку да видиме што ќе правиме со изведувачите, затоа што тој втор дел ни е битен за да влеземе во третиот дел. Во третиот дел добро е конечно што од страна на нашиот источен сосед имаме желба да се заврши тој потек. Во патната инфраструктура се вложува и прекумерката 250 милиони евра буџетски пари за општински проекти. Голем дел од апликациите беа токму за локални улици и патишта. Во однос на енергетското поврзување со соседите се очекува до крајот на годинава да биде подпишан договор за гасниот интерконектор со Грција, со што Македонија ќе може да го користи гасот кој стигнува до Александрополи. Претходно пак беше договорено и гасно поврзување со Србија, со што Македонија од слепа улица би станала транзитна земја и за овој енергенс.